Ова што го гледате овдека е доказ за тоа како ДПМНЕ ја практицира власта во однос на нашето културно и историско наследство. Ова што се случува овде горе на плаушник е големо зло, бескрупулозен атак врз најсветата, најзначајната и со векови најзаштитената локација во Охрид. Овде на плаушник или Имарет, како што со години охриѓани го нарекуваат ова свето место, се случува страшна и безмилосна армирано бетонска узурпација и девастација на вековниот духовен простор. Овде се врши сквернавење на нашите историски, традиционални, духовни и световни вредности. Ова е местото каде што секој верник, секој добронамерник, било да е од христијанска или муслиманска вероисповест, како што било со векови наназад, би требало во мир и спокојство да се сплоти со прекрасната природа, со духовните вредности и со историското наследство.